Во вклучување на лица место ќе се задржиме на големиот број на повици кои што секојдневно ги добива итната медицинска помош во Скопје, од повици за сообраќајни незгоди до повреди и колапси, па се до други здравствени компликации. Во вклучување на лица место ќе се задржиме на повиците за сообраќајни незгоди, односно колку повици за сообраќајни незгоди ги имаме во главниот град, но исто така ќе напоменеме и нешто повеќе за предизвиците со кои се соочува самиот тим на итната медицинска помош токму на лице место на оној на кој што му е потребно, односно таму каде што треба да помогне истата. Да и посакаме добро утро на Анита Димовска, раководител на итната помош во Скопје. Добро утро до вас и до вашите гледачи на телевизија Телма. Напоменав на почетокот дека секојдневно добивате голем број на повици, без разлика дали станува збор за сообраќајни незгоди или пак други здравствени компликации, но конкретно за сообраќајните незгоди. Во просек колку на дневно ниво имате такви повици? За жал дневно, дел од нашите специфики кои што секојдневно се соочуваме, буквално секојдневно се сообраќајните незгоди. Значи во просек 3 до 4 сообраќајни незгоди за едно деноноќе од 24 часа се дел од нашето работење. Дел од овие сообраќајни незгоди поминуваат со лесни телесни повреди, дел со потешки телесни повреди кои што изискуваат секако хоспитализација, меѓутоа за жал еден дел од сообраќајните незгоди си носат и жртви, како што беше тоа и последниот случај во центарот на градот. Се случува ли луѓето кои што пријавуваат за сообраќајни незгоди и такви немили настани да прават грешка при самото пријавување, односно да не знаат како правилно да пријават? Можеби во тој момент се создава и голема паника, па не знаат како правилно да реагираат. Така, во момент на случување на сообраќајна незгода, секогаш, бидејќи таа на јавно место, секогаш има поминувачи случајни, дали тоа ќе бидат возачи од возила кои што поминуваат или случајни минувачи кои што во паника секогаш пријавуваат што се случува. Најважно е во моментот да се биде присебен, да се каже точната локација на телефон на 194 или на 112 преку Центарот за управување за кризи кој што потоа не поврзува. Значи најважно е за да се добие во време за интервенирање од наша страна да се посочи точната локација и за да не се губи време ако тоа се случува и да се даде погрешна адреса, погрешна локација и ние, верувате, залудно ќе одиме со сирени и ротација ако тоа не е правилно посочено. Во тој поглед секако дека треба оној кој што пријавува да биде постојано на линијата 194, да не спушта веднаш, за да може да дадеме совет, да каже колку повредени, во каква состојба се, за да знаеме иницијално колку возила треба да испратиме. Ако се повеќе повредени, секако дека минимум 2 возила ќе треба да се испратат на лице место. Секако важна е и првата помош која што граѓанинот ќе ја пружи во тој момент и затоа е таа соработка меѓу докторот на телефон и оној кој што пријавува. Дали тоа ќе биде повреда која што оди без крварење или со крварење, секако не е знак дека тоа ако нема крварење дека се работи за лесна телесна повреда. Битно е дали е свесен пациентот, дали треба да се поместува. Секогаш даваме апел дека повреден од сообраќајна незгода не треба да се поместува додека не дојде возилото на итна помош. Секако тука е и информацијата дали ќе има потреба да повикаме и противпожарно возило, дали се извлечени пациентите или се уште во своите возила заглавени. Значи во тој смисол апелираме на една присебност. Во тој момент кога имаме сообраќајна незгода, секогаш се јавуваат повеќе минувачи, значи не е само еден кој што ќе пријави, имаме 7-8 повици одеднаш, секако успаничени се минувачите, меѓутоа најважна е присебност таква ситуација. Се случило ли некогаш да имате повици од граѓани кои што ја злоупотребуваат вашата линија? За жал многу често. Значи првично имаме оние така наречени лажни повици кои што се многу чести се јавуваат. Значи линијата 194 е сериозна линија каде што од некој повик зависи животот на човекот. Затоа задржување на таа линија и праќање на екипа непотребно на такви повици на вистина се граничи со она што е нормално за едно човечко однесување. Меѓутоа имаме и многу лажни повици во однос на здравствената состојба, каде што се сака да се дојде на лице место,
каде што се дава една состојба на витално загрозувачки момент, односно на компликација на здравствената состојба, а кога ќе се отиде на лице место се гледа дека тоа е сосема безазледна работа, каде што може да ја реши и матичниот лекар, навечер и дежурните ординации кои што нели работат и трета смена и недели и празници, така да се случуваат и такви работи за жал. За жал се случуваат такви работи, но со какви се други предизвици се соочува тимот на итната медицинска помош? Еве веќе на почетокот кога ги напоменавме тие сообраќајни незгоди, може слободно да се каже дека се како резултат на таа сообраќајна некултура и непочитувањето на сообраќајните правила и прописи. Колку таа сообраќајна некултура е главна пречка за итната медицинска помош да стигне онаму каде што е најпотребно, односно да пристигне во брз временски период? Предизвиците започнуваат уште со самото влегување во санитетското возило на екипата, додека да се стигне на лице место на сообраќајната незгода. Знаеме дека конкретно градот Скопје е во постојан сообраќајен метеж, каде што се затнати, да речам, тие сообраќајници, иако се широки булевари, сепак имаме доста сообраќај. Нашите сирени секогаш нели и звучна и светлосна сигнализација даваат сигнал дека треба да се тргнеме и да направиме место за нашето возило, меѓутоа не секогаш се почитува. Верувајте дека ако 5 возила го испочитуваат тоа, последното да не го испочитува, ние не можеме да поминеме. Значи секогаш треба да се почитува на правило на правење на пат. Многу има од возачите кои што сакаат да помогнат, меѓутоа не се снаоѓаат во таква ситуација. Значи секогаш и кога се стои на раскрсница, на сообраќајна раскрсница, треба оние кои што се од десна страна да се поместат на десно, оние кои што се од лева на лево, за да измеѓу помине нашето возило и така да се побрзо се стигне на местото на несреќата. Да се надеваме дека овој разговор беше на некој начин апел до граѓаните и дека ќе се случува тоа се помалку и помалку, односно се помалку и помалку ќе имате такви предизвици. Ви благодарам многу за одвоеното време. Ви благодарам и вас и се надевам дека овој апел ќе достигне до сите, затоа што не знаеме дали тоа еден ден може и нас да ни се случи. Така, ви благодарам уште еднаш. Се надевам дека навистина целиот разговор, односно на вклучувањето на лице место беше апел до нашите гледачи. Повеќе за сообраќајни незгоди, за жал, секојдневно има во голем број. Од тука ќе напоменаме дека граѓаните доколку пријават сообраќајна незгода, односно да се јават во итната медицинска помош токму за тоа треба да го направат правилно и смирено, како што напомена и мојата денешна соговорничка, со цел да има поточна и побрза соработка и да се помогне многу побрзо на оние на кои што им е најпотребно. Од тука ќе ве поздравиме и се гледаме некаде за 1 час од сега токму од терен, односно во второто вклучување на лице место.